Слушнавте, сакаат дрвјата да ги сечат. Видат дека корените од дрвјата го заглушуваат поштедот. Покреваат каменот нагоре и ја загнојуваат земјата. Гнојат како капници во вилица од мек црна земја. Не само од оние што разговараат со природата или со дрвјата, тоа не е за жена како мене. Газдарица на една тераса што секоја вечер под сјајот на ламбата се го броји дневниот промен и на крајот, после еден долг работен ден, гледајќи телевизија и слушајќи народна музика, се наоѓа одлично. Но поради делијата кошта да те жив, назима, голите гранки посегаат како измачени раце угоре. Треба репосредити помеѓу небото и земјата бараат од универзумот сончева светлина и прошка. И налето терасата се накривува под темен плавок стој висија драфално зеленило, што го доближува со хоризонтот, го смалува светот, за човечките погледи да можат сами од себе надолу да се превртат и да бараат непознати далечни осени. Или може пријателски се разговараат една со друга, како што само познаници можат, чии зборови се се уште празни, а приказните без заедничка историја, изненадени од довербата на непознат и пристрасен соговор. И додека разнесувам кафе и чај, и навечер го сервирам јадењето на денот, секој пат на истите, како што мајка на ништо детето не очекува. Сакав да ги задржам дрвјата за мојот син, што замена во белиот свет да бара други делови од човеку што веќе го носи во себе. Може би веќе сте го видели? Натре, на чантот, меѓу подпишаните фотографии на сите познати што ми биле гости, има и една негова слика. Од времето, пред родното место да изгуби сјај, светлото собствената боја. И би сакала да му кажам, момче, врати се. Ова е твојата куќа. Ова е твојата работа. Ова е твојот избор. Ова е твојот живот. Твојето кафе на твојот площад обкружен со твоите стари прилески ореоли дрвја. Ако дрвјата бидат се още тука, кога син ми ќе се врати, ќе ја препознае тој убавината на стариот площад. И после еден период од бегство, ќе се предаде тоа на судбината, ќе го преземе кафето од мене и со снага како за нов почеток се ќе се промени. За подосна, секако што било по старо да се врви. Но ако дрвјата бидат исечени, со големиот площад ќе ми ги покаже на син ми своите рани од една тешко завршена младост. Ке се врати тој за повторно да замине и да го бара она што младоста го памети. И додека ја секој ден ја отворам терасата, масите надвор ги лечам, столиците на мистер ги редам, на потполно исто место кафе и чај разнесувам, додека светината низ денот бојата ја менува и сенките повторно не се накалегуваат. Знам дека и ние сме како корајањето од дрвјето на площата. Сами себе се гнездуваме во собствените мисли што гнојат, отковнуваат и супричуваат. И може понекогаш да ми ја сервирам вечерата, одненаде штага да ме обземе. Гледајте ти луѓето околу мене, кога терасата е полна и секој во себе затворен, сам, на заседни маси вечер. Бидејќи, сите ние, секој за себе, во еден одвоен свет живееме, заглавени во собствените мисли. Кој
информирање, нашата собствена историја и секогаш во страх дека живееме на скратена верзија од себе. Го сакам овој момент од денот, кога терасата е спремна и кога денот бесконечно се распостила преку плоштата. Се е тивко и изгледа како светот сам што почнал да се врне. Не знам дали ме препознавте. Јас сидев порано овде секој ден. Седев на оваа маса со поглед кон плоштадот и што некојаш беше празен, некојаш полн. Заедно бевме еден тим. Уште кога ќе ме видевте дека доаѓам, влегувавте во кујната да ми го направите моето омилено кафе, што вие исто како сега јас столот што го повлекох и седнат на него, ми го сервиравте на маса. Да, се сеќавам. Ми рековте дека ќе се вратите на природата за да пронајдете едноставност. Да, се сеќавате на тоа. Да. А отидов да живеам на еден од островите, каде што живеев со тивкиот ритм на примата и осеката и доста ми беше во таа возбуда. А доста ми беше и од секојдневниот поздрав на газдарицата на ресторанот, каде што секој божји ден го пиев моето кафе и каде што навечер со звукот на врановите го јадев мојот оброк. Да, доста ми беше. Јас бе спокоен, но не и осен. Не, секако не. Ви беше доста од луѓето во градот. Според вас, доволни сами на себе. Особено овде, околу плоштадот, кај што секој си живе во недопирливото царство на собствената индивидуа. Тогаш, дојдовте да се збогуват? Да. Да, сакам да ви кажам дека јас заминувам, затоа што имав некој чувство дека вие сметате на мене. Идем овде секој ден и може би вам ќе ми останеше на порција вишок, затоа што немаше да знаете дали ми требате да рачунате на мене или не. Любезно од ваша страна. А може би ќе си помислевте дека сум се разболел. Сега сте повторно нас. Да. Да, така е тоа во животот. А и чудно е што долги години имав чувство дека живеам некој друг живот, дека има некоја друга верзија на мојот живот таму некаде, на некоје друго место. Да, и се чувствував добре дојден во пејзажот, ветер и море, но на крајот кога човек станува рано и тој почнува да ја чувствува природата. Да, ја почнува страв да го фаќа суровост на природата. Галени кои со своите кљунови кршат школки и ги фрлаат во воздух, затоа повторно во жрелото да ги дочекаат. А тогаш мечтаев да се вратам повторно во градот и да ги видам повторно старите куќи. Да. За прв пат јас помислив дека моето име ќе одумре. Знаете, јас сум последното дете од возрата на една стара фамилија. И колку да бев
не можете од суровоста на моите близки, од судбината и суровоста на градот, кој не мисли да ставите. Мене почна дружењето со жената од плажата да ми смета. Да, како таа да живееше на некоје друго место, незиниот живот се состоеше и беше составен од дневното мени и од мијењето на прозори, за да не се изгледи погледот кон бесконечноста од наталожената сол на стаклото. Признавам, побегнав. Побегнав и од тишината, и од природата, и од уживањето во птиците преселници, да се врати во градот каде што живе, во градот каде што сум роден, како да јас птица преселничка, па се враќам секогаш на местото каде што сум роден, за да можам и да умрам овде. Во старата болница, каде што ви дојдов на овој свет, се разбира, пред да се реновира. Јас нема што да кријам. И нема што да драматизираме многу. Јас сум дојден овде за налекар. И од премногу природа не е добра за здравијето, премногу тишина ти дзуни го ушите. Аз се прашувам, што ли си помислила жената на плажата, кога јас не се појавих повеќе? Мислите дека ќе ја недостасувам или и тоа ќе биде како дел од природата, доаѓањето и заминувањето на незините гости? Јас може би требаше да ви кажам дека заминувам, дека го фатив бродот за наморе. Може би не требаше да си одам, но имаше нешто посилно однатре што ме влечеше повторно да се вратам во градот. Ми се полнат очите со солзи, кога ги гледам повторно старите куќи и да, кога одново го чувствувам минатото. Знаете, таа се протега далеко некаде, далеко од мојата измината младост и од секоја друга, и наместо да гледам нанапред во еднината, јас фрлам поглед наназад кон минатото, кое е секаде околу мене. На овој плоштад, на терасата. Подоцна чудам во музеите, сакам да ги видам старите мајстори, сакам ноќната стража повторно да ја видам. А да, и сликите на Вернер. Се сеќавате ли на млекарката што истура млеко од еден бокал? А се е мирно на сликата. Само тенкиот млаз од млекото продолжува да тече на платното и вечно тргиве. Се надевам дека ќе мислите на мене вечерва и ќе ме послужите овде на оваа тераса со вечера. А затоа што, знаете, ме радува тоа што сум овде и го чувствувам јас градот како... Повторно се вративте за опера. Да, да, така си е тоа. Повторно се вративте, како што е ред. Да, повторно сум овде кајто сум. А вие не сте си измениле воопшто. Остар. Да, но гласот ви е ист. И гледам не сте се откажале. Се откажав, ама пак почнав. Пича да мислите што ви пречат. Се надевам дека ќе најдете на што барате. Помина многу време. Тоа што доте не променет, зашто дрвијата овде се постоја на жители, но натрон во куќите е многу променето. Многу луѓе се заминат и надвор и сега имаат куќи на реките, далеко од градот. И неколку музеи се затворени. Штедат на минатото. Дури и нашите сеќавања ги кастрат. А да,
И луѓето што живеат овде се изменети. Подмладени се. Но не со годините. Току се потекуват со мислам. А вашиот син? Одамно немам ништо слушнато за него. Последниот табер беше месеци наназад. Една разгледница во Лексичкиот залив со него пратив се спишана. Добро сум, прибав со делфини, поздрав. Од тогаш ништо. Како... како да нема свест за старата куќа, како... како да е без болка од недостиг на спомени, без носталгија, што ме толчува со тоа што тој збор во речникот не значи ништо повеќе состојба. Но е спасува на вечер, да е затворен терасата и чисто после еден долг работен ден ми се разговара повеќе. Дејќи душата ми одзи на тишината на мојата пути. Од мојата глава че се од неговата конфузи напуштена момчешка соба оставена бидот да го чека тој кога ќе се врати. Се надевам дека тој уште ова лето, пред есента да почне, ќе може да ја види зелената покривка од виси од неговите стари, крилести, ореови дрвња. А да, пред да одите кај старите мајстори, морате вашата рака да ја ставите врз кората од ореовите дрвња. Експертите велат дека дрвената структура на испразнените вени е сродна со костените пршлени на една жена. Станува жешко, небо без облаци, без ветер, нежна летна измаглица. Почнува нов ден, топол ден во градот, мирис на земја и лето, ден како создаден за враќање на младци. Вчера се лежеше на покривот топол од сонцето и крзното и мирисаше на топличко меко животно. Каде би можела да биде? Не го знае таа повеќе патот до нашата подкроби од каде ги гледавме дрвјата на плошта дотили облаците кои над нас се движат. Вчера ми спиеше во скутот. Сега само рацете ми мирисаат на животно. Баш ми е жало. Ја се седам овде цело утро, ма мачка, ниту сум видел, ниту сум забележал. Напротив, моето внимание е свртено кон старите куќи. Ги гледате ли облиците, како се шират, а како, како паун со расширени пердови. Така ги шират и куќите своите фасади, не бере му пркосат на времето и како да велат. Се уште сме овде. Да, се уште. Мац? Мац? Каде? Едно мало суштество само среде голем град. Очајна го паника, избезумено, оставено како само напуштено дете. И
Или може би ме напуштила по своја воля разочарана од мене и од моите постапки ком неја? Да. Мене порано понекогаш не обвинуваа за каприциозност. Но вистината е дека се грижев за неја. И дека може в себе си во неја да се претопа. Како што таа од мене се создат. Ние бевме едно. Едно маче и едно девојче претопени во едно. Еден мирис во едно тело. Но можех и непријатна да бидам со неја и да не рекувам со имиња на оние кои што сум ги напуштила и кон кои сум била бесна. Понекогаш ја викав со името на моето родно село. Ја презирев. Ја понижував со тонот со кој што ја се обраќа. Дали вие мислите дека може би за тоа се заминала? Може би. Може би, мило дете, јас морам да кажам дека мачките по потекло се свети животни од храмовите кои не знаат за духовната нестабилност. А може би вашата мачка, изневерена и изиграна од судбината како вас, сега си седи на некоја гранка и чека да помине немирот, да и може би пак да се појави, пак може да се појави негде кога ќе дојде вечерта за да отиде да се напие вода на некој извор. А, кога станува се мирно и спокојно. Животните немаат меморија како луѓето. Но јас се обидов да ја влезам под кожата за да се почувствувам како мојата мачка. Дали вие знаете дека кога ќе клекнете, светот најнаш станува поширок и поголем. Ги соблеков чевлите и чорапите и боса леже во грмушките, додека бубачки и пајаци по голите стапала налазе. Стоев така неподвижна, скаменет, со надеж дека ќе ја видам сенката на мојата мачка како наближува. А може би вашата мачка си пронашла до сега нов дом и мирно си спие на нечиј туѓ прозор, додека вие, боса, лунцате низ градот и постојано ја довикувате овој на поштадот. Мац! А непрестаното довикување ја нарушува тишината на минатото, на луѓето кои што овде се родили и на оние кои што овде ќе умрат. Но моите мисли постојано се вртат во еден круг. Устата ми е сува и студена и чувствувам студена пот на дланки и покри горештина од денот. Ми студи сега кога не можам да најдам утеха во топлото крзно. Бе, молам, допрете да видите само колку ми се студени рацаве. Да, да. Да, мило дете, гледам дека ти и од надвор и од натре си како изземнато. Ви благодарам што го забележавте тоа. Дали чувствувате дека таа тука некаде на покривите од куките или од плоштадот стои и не гледа? Не знам. Не знам, мило дете, да видам јас искрен, не знам баш дали може поглед на една мачка да гледа врз мене или да ме посматра. Знаете, од неодамна јас имам лошо расположение. Да и некој како да ме гледа. Знаете, тоа е како меко, крзно. И наместо мачкино око некој е друго око што не испушта поглед од човекот. Вчера вечер, јас имав чувство дека беше овде и дека на еден од покривите стои и ме гледа. И ги видов светкавите очи во темницата. Изгледаше како да ме анализира на некој свој посебен начин. Ја тестираше мојата љубов кон неа, знам. Дали ќе ми верувате ако ви кажам дека сега откако сум јас повеќе мачка, таа почнува на човек да ми личи. Тоа што сме едно со неа и го одзеде животинското во неа. Таа стана пребирлива. А ја викам јас, како никогаш до сега. И го викам името. Одекнувам из плоштадов од зидовите и чекам екото додека не исчезна, додека не одумре. За одново да го оживеам. Не можам да престанам со викање. Мацо! Мало! Дете, изгледа како ти да сакаш да бидеш пронајдена, некој да ми те искапе, да ми те успие. Да, се разбира од љубов. Само од љубов. Јас ке се поправам.
Ке станам по-добра, господине. А не. Не, драго дете. Да. Ке се искапам. Ке изчистам куќата. Дури и завесите ке ги натопам во водата од каналот. Се. Се ке изчистам за повторно свежа да можам да се соочам го со светот. А во меѓувреме, ако баш мора, ако тоа се побари или се замоли од мене, ќе стојам гола на зракот од лампата. Се секирам за вас, како крслива млада жена, изгубена во големиот град, по потрага по животно. Немате ли некои близки луѓе, може би врсници од крв и месо? Немате некои близки роднини? Зашто би имала роднини? Зашто би морала да видам со некога ако ништо друго не ми преостанува, освен само да си ја сакам својата мачка? Јас чувствувам некаква оддалеченост со роднините која со години само растеше. Како што се друго расте. Гранките на ореоловите дрвја. Моето тело исто така растеше и моето исчезнување. Бавно, но сигурно, како река што станува се поширока и поширока и се побрзо тече. И еден ден се заминав. Не таку така, господине. Прво погледам се да видам што ќе оставам зад се. Ете ја жената што ме израсна. Помислив, додека ја гледав мајка ми со која со раците копаше во земјата за да насади граф. Да, ете го. Помислив додека го гледав татко ми из пейсажот како минува додека селските пци му ги призеја душ добита. Да, да, ете ги. Помислив додека ги гледав сестрите кои, откако ги знам, ми личеа на оние кои по традиција подсетуваат на сиромашните краишта. Да, да, ете ги. Помислив додека ги гледав како одат на пазар со своите кошници покриени со влажни крпи. Исто толку просто како што ја бе остатоци од стока, срца, бубрези. Мац! Мац! Мене се вратила кајник назад. Таму, од каде што заедно заминавме и каде што се уште мириса на сушени колбаси и набилено сирење. Да не се вратила назад. Затоа што јас по незиното движење забележав дека ја недостасува широчината на природата. Ке сакате да нарачате нешто и за мене? Јас огладнев и оженив. Не. Не, драго дете. Не фрлајте со стрели по мене, јас. Не сум од оние луѓе на кои им треба друштво, а не одам на други лоши вести за да правам драма од тоа. А јас... Јас немам многу време. Јас морам да одам кај старите мајстори. Изгледате бледо, зошто? Тоа е од спалината на денот. Не ви се чини би дека сонцето сјае појако од во овој ден, во овој момент од денот. А гледате, расцветените лисја од да паѓаат порано годинава, кога јас морам да одам до старите мајстори. А да, Соколовски. Соколовски ми е мене името. Да, име што врму ќе изумре. Знаете, јас сум последното дете од една стара фамилија. Значи, со... Морам да одам. Морам да одам. Може би сакате да ви донесам нешто да се напиете? Мач. Мачиња. Мачи, мачиња. Да, да, се сетјам, тоа е Јан Стеин. Тато не правеше слики со деца кај што учат мачка и куче да танцуваат. Да,
Се е живо на сликата, иако лицата им се смрзнати. Тоа е големата желба за живот, неугасива желба за живот, но јас не зборувам. Господине, ве молам, останете, немам никога во големиот град. Сакате нешто за пиење, гладни сте, жедни? А може би сакате денешниот оброк со мене, а јас не знам што има на дневното мене, но се сетјавам дека тоа вкусно и со љубов сервирано, да те држи сит цела вечер, да цела ноќ си сит, сигурно си сит, но вие ме задржувате, ме задржувате! Мац! Сите ме изневеруваат. Жешко, многу е жешко за ова време од дена. Едно сум облечен. Зна облечена сум. Се сеќавам, кога во вакви убави денови како денешниот, луѓето покрај водата доаѓа и во неа се мурнува, за се што пловеше се фаќа, на струјата и се предава како да беа во договор со неа. Колку убаво беше тогаш. После платно, цели фамилии и села ми изминува, не бара река со текот на времето. Мац, мац, горештина тае, горештина. Кај се луѓе, ама е тивко. На горештина, веројатно се сите некаде на море отидени. Мац! Мац! Сакам животинче како тебе да видам, мац. И ке те грејам кога нема да има сонце. И ке ти дајам топлината од мојот стомак. Без да те туркам како што ти правив. Да, како што правив, знаев, од мене деш непредвидлива да бидам. Без да ти се правдам. Врати се, мац! Да не најде замена за моите раце во кучешки кревет, може би. Та, мора да е овде некога. Ах, драго дете, во еден момент сите повторно се враќаат, дури оние што си ги сметал за изгубени. Мислам дека мажите и животните се исти, се додека им даваш јадене, ќе доаѓа. Помогни ми да молам со капутов. Се изновија ко тенеска, зашто уште рано и зутри не излегов од предградијето за да отидам кај мојата стара куќа, каде лесната врата се уште ме препознава. И каде низ отворот за писма. Чувствувам незиниот мирис и го гледам и тражат на моите стари брати. Еден убав ден како денешниот би сакала да отпатувам во моето минато. Во времето кога мојата коса беше златно плава и во неа се прелева зраци од сончевата светлина. Да, повеќе сакам да седам овде на плоштадов отколку во мојата куќа во предградието, направена по сите удобности. Но каде навече, невидлива рака ми ги спушта завесите ми, ја затвара книгата среди читање, додека сенката мрмори, за сите исти се правилата. Се исто.
Затоа повеќе сакам да патувам во минатото. Би сакала да ти ја имам младоста, но не и осаменоста, што прилега на времето на чекање, кога воздухот е обременет со ветувања, што не се остваруваат и кога вистинскиот живот е некаде на друго место. За секој пат на тоа друго место да одиша таму, повторно животот како да исчезна. За да останеш со луѓе кои во твоите очи ти се чинат гревчиња, и кој ти се огледало за тоа, како не сакаш никогаш да станеш. Не ги сакав тогаш ни собствената земја, ни собствениот јазик. Сакав Париз. Замина во градот на љубовта за да научам француски, работав како собарка на Руампер де Гар, крстосницата меѓу Гар де Нор и Гар де Рец, која ги спојуваше север и источен Париз, а југот и западот беа отворени. Бев јадра, бев плава, бев решителна. Ако го замислиме францускиот како море од јазик, тогаш малите разговори што ги водев и што ги слушав беа планински поточиња што извира и беа носени од други поголеми струи претопени во маса од луѓе, гласови од радио, преполни ресторани како океани од јазик. И се обидувам да научам зборчиња, за да се чувствувам сигурно, мислев дека секој оде побрзо ако сум веќе таму, и најобично, како што децата учат јазик, повторувајќи зборчиња. Мислев дека странскиот доаѓа природно, исто како што ветрот и дождот доаѓа. Но единственото жално што го слушав како трепери во утрата, беа невешто изговорените звуци од моето име. Колку сте биле осамени тогаш? Сосема, сосема, сама. Додека не го сретнав, него. Маш и мој земјак, што ми се обрати во хотелот на Руампер де Гар, си ги спремив да зборовите на француски, само за да го потенцира акцентот. Заборавив на мојата фасцинираност од францускиот додека долго разговаравме. Нашите тела извира од иста почва и минерали. Нашите очи гледа ист хоризонт. И заедно сочинувавме остров на море од француски јазик, обкружени и скапени во него. Нашата холандска смеја се искачуваше по уличките на Монмартер. И за време на долгите прошетки низ Париз растегавме тенки сребрени конци со кои ги обвивавме на високите врвови од градот и ги запечатувавме како свој, лични. Не можеш така заедно да патуваш и сето од Атлас да го откриваш? Со својата љубов да седиш кај сега. Јас се сеќавам само на мојата куќа од местото каде што секој село си имаше своја река. Се уште знам како беше кога седевме покрај брегот на водата со своите најблиски. И кога си ги гледавме стапалата во водата. Како сенки на бледи зелени риби. Да. Се уште можам да го почувствувам допирот на нашите стапала под водата. А, да. Сена. Тој ме престори во тоа што бев од едно девојче, како што си ти сега и како што некогаш бев и јас. Во млада жена, чии разфрлани парчиња стана целина. Со сите пет сетила го љубев. Францускиот не ме интересираше повеќе, но еден друг јазик, без зборови, го замени Париз со неговиот град. Седев на оваа тераса и го чекав да му го фатам погледот, додека забрзано го преоѓаше плоштадо, додека со раците го откопчуваше
Најгорното копче од кошулата јас тргав. Дури откако ќе го чуев моето име како речи на плоштадот. Со трепе. Секогаш со трепе. Треперев. Кога ќе стапнев на плоштадот, додека со рацете ги откопчував копчињата, сите 135 копчиња од мојот фустан, се да се фрлам во неговата преградка од памучен прстен, тој беше толку јадар во младоста, што заедно можевме да го откорнеме плоштадот и да го држиме да лепди во воздухот, заврсан на конци од светлината, а се занемуваше. И луѓето од плоштадот само нас не слуша, а ти уште не си била ни родена, кога тој за прв пат, откако бевме заедно, ми заплака в раце. Извини што ова ти го зборувам, а може би ти изгледа чудно од една стара жена како мене? Не, не стара. Мислам, вие за мене не сте стара. Баш љубезно од твоја страна. Тој копнеш кај старите луѓе. Уште еднаш да допрат и да бидат допрени, за да добијат импулс на љубов. А нека не те лаже несовршеността на нивното тело. Жалбите кај старите луѓе не доаѓаат од нивната телесна немоќ, но од недостаток на близкост, еротика. Се изнаоблеков денеска. Ептен се изнаоблеков. А може би, зашто рано наутро се чувствувам осамен, па си се грејам со убав елек или капут. Толку љубов, толку многу, многу љубов. Таа наша љубов беше толку силна што сите ја забележуваа. Бевме лебеди, два бели, бели лебеди. И тогаш задува ветер, луѓето старе, по дрвото од куќите со црвени ролетни се гнезди црвоточина, што разјаде се, чинајата во светот тенок, бел прав. Црвоточина се гнезди под меката бела кожа на нажми ги разјадуваше неговите оркани. Тој не можеше да го изговори тој збор на р, полесно му беше да го вика црв во старо дрво. Многу тешко му падна разделбата со животот. Да можеше ке станеше и лекар само за да се излекува, со месеци умираше. И неговата смрт веќе беше одамна потврдена, но одложувана, како журка под отворено небо што се откажува заради дожд. И кога му дојде крај, тој се залепи за мене тврдоглаво, а како што и беше понекогаш. Едноставно, не сакаше да се предаде, не се осмелуваше, му беше страв. И ја фати цврсто мојата рака, како дете. Никогаш не сакаше да замине. Каде и да одеше, секогаш се враќаше за мртта да ја мине со мене. Во неговиот кревет, а му вели дека треба да замине, го терат од себе. Копне за тој миг, не може повеќе. Ме уништуваше чекањето на неговата смрт покрај неговата постела. Како да има две тела. И кога на едното срцето му запре, јас конечно се скржи. Дали ти изгледа себично што ти го зборувам ова последен? Толку убав живот. Не. Всушност, јас и не знам дали е тоа себично. На крај тој покажа толку многу борба и отпор против црвот во телото, што е болничкиот кревет тока, па чекајќи го мигот на неговото предавање, кога конечно почина, а најднаш исчезна. И еве мене овде на плоштадот, како во мислите го довикувам, бадејќи се од памет кога во еден вака убав ден како денешниот, најднаш ќе задува
Го видите? А дали е тоа той? Кога одненадеш, ке прелетаат птиците од гранките на ореовите дрви. Не објасни. Останува маква за него. Латинеста убавица на високи штики. Защо таква ме садеше? Таква ме познаваше, таква ме обожаваше. Останува маква за него, защо понекогаш имам чувство дека той ме гледа. О, да! Той имаше обичај да ме гледа додека спијам, додека спијев, ме пиеше со очите. Толку близкост, толку многу, многу близкост. Та е ужасна среќа кога така заедно можеш да постоиш. Јас понеја копнеја пуште како дете. Подоцна си, Елев. Подоцна ќе биде поинако. Кога ќе се разбудев преплашена од темината што го исполнуваше секој отвор, застанував до креветот на своите најблиски. Со својот поглед ги расонував и копнеев по топлината на нивните тела. Како рипчиња наредени во пейсаж од бели чаршаф и шарени кевини. Им го слушав дишањето во ногите и стоев така само за да видам како тие еден покрај друг исплепетени режат како... како водни растенија. И тогаш сакав да викнам. Еве ме! Еве ме овде! Еве ме, Елин! Ништо друго не сакав. Освен да станам дел од нивниот организам. Да се приклучам на нивниот крвоток и од нивниот кислород да дишам. Ти си благословен со твојот копнеш, дека. Ти си благословена. Јас благословена. Тоа до сега никој не ми го кажа. Никој никогаш не е бил добар со мене и никој на таков начин не ме припадил. Јас благословена. Премногуженија мешаат љубовта со потребата да бидат спасени. Не сонуваат за љубов, претопување со друго существо во една. Но за бели навлаки од црвена поршешто ке ги однесе далеко од провинцијата. Чувајте се од комерцијалната љубов. Од навиката љубов во која луѓето се размножуваат и размножуваат од генерација во генерација, тоа да им е должно што мора да ја исполнат во животот. Каде жените, само од благодарност за тоа што биле оплодени, им дозволуваат на мажите да седат начело, ги следат по нивните мисии кои се многу важни во очите на светот, а ги чекаат од за нив невозможните патувања, за потоа да умрат, како никогаш и да не живее, без никому да не достасува, без драм да се премине во следната генерација. Да, вие имате право. Јас сум благословена со моите копнежи. Не ја напуштив јас куќата и своето родно село затоа што бев разочарана во него, во себе и во тие што ме окружуваат. Бев забележена дури кога моето тело почна да расте и кога во погледот на другите видов дека станувам згодна. Знаев дека дојде време да замина. Од секогаш се ме чувствувала потребата од себе. Што понагоре, нагоре од овде. За да видам северната светлина и да се ослободам од темнината. Мац! Ја нема. Јас не ја чувствувам повеќе. А и таа не гледа повеќе. Изгледа како седа испарило во горештина. Загубата може да биде и олеснување. Ќе носам во мислите, секогаш. А светот стои повторно отворен. За човек или животно. А за маж или за жена? За новодојден или доцна созрен? За светски патник или за селанец? За утопист или поглавица? Опреснат мајмун или
капиталист? Пацифист или месожден? Пират или циганче? Платеник от Конго или сирак от Боливия? Я сега чувствувам. Сега почнувам да чувствувам. Уште си млада, кршлива како фидарка. Млада сум и кршлива, но нема да се скршам. Ке најдеш еднаш и ти сродна душа. Еднаш ке најдам други од мојата крвна група? А се имај куфера. Зрела си за пак, време е за заминување. Но дали имам се? Имаш се. А што ако заборавам нешто? А ништо немаш заборавено и ништо не ти треба. Епа... Тогаш одам. Да. Одам што подалеко пријатели, по крв и по душа да бана. Ке ти тргне, исправи ги градите, напрчи ги усните. Јас никогаш од никого ништо не сум побарала. Никогаш не сум дошла до израз. Да. Ке го измирам площадок долж. Без да барам за солнеште како и некогаш. Но... Каде е север? До сега веќе ќе бев заминат. Не дозволувај никому да те сопре. Не дозволувам никому да ме сопре. Млада си, силна си, одлучна си. А што ќе биде со вас кога ќе заминам од овде? А ќе си посадам овде уште малку? А сигурно ќе намине некој за разговор. Мене оде сите ме познава. Не дозволувај никому да те сопре. Близкост. Толку многу близкост. Жешко е. Жешко е денес. Сакам ваквите летни утра. Воден како овој, како што сам е утро, во летото може да се. Мачна. Тоа е зборот, мачна. Да, да. Утрото е убаво. Но може би по-добро да речам дека веќе сме во пладне на влезење. Денеска висеше во воздухот повеќе раздалбо од другите денови, но не би можел со сигурност да кажам што беше тоа. А може би тоа беа нежните тонови од пијано кои уште од рани зори од некој отворен прозорец следејќи носеа тишина на площадот и го засилуваа летното чувство, но веќе во следниот миг се утврди дека тоа беше реквиемот на Моцарт. Да. Денес беше ден како создаден за мајка ми конечно тивко и мирно да заспие. Јас уште утринава можев да ја ги нашминкам очите, зашто таа тоа го сакаше. Со една мала четкичка кисцата флаг под незиното око до аркадата. Ноктите ги беа повторно излакирани и ќе беше облечена и стопмена од страна на негователката. Знаете, ние и двајцата се согласивме дека пастелните бои поубава ја прават. Секако, секако. Пастелот е прекрасна нјаса. И за последен пат ќе прошетав заедно со неа на площадот и ќе си најдевме место на оваа тераса
без да им обрнувам внимание на погледите на другите кои секогаш насочени кон нас како да не прекоруваат дека долгиот живот не е достоинствен, туку е скандалозен. Се надевам, не заминувате заради нас. Многу се извинувам, но приказните за разделбата со мајка ви може да бидат мошне конфронтирачки за стари како мене. А не, не, не ви забележувам. Не можеме да предвидиме како ќе дојдеме на овој свет и како ќе заминеме од него. Некако ви завидувам на вашата грижа за мајка ви. Може би зашто знам дека јас ќе умрам во потполна самотија. А ништо страшно, сама да го избрав тоа, но токму загубата на достоинството е тоа што нас старите не прави несреќни. Животот може на секого од нас да му биде украден. Пријатно пладне. Да. Имате право да знаете како изгледаше мајка ми во изминатите години. Таа беше врвот на едно контролирано совршенство. Таа можеше да изгледа така како што сакаше и освојуваше награди за најдобра градина. Таа порано кастреше се што беше за кастрење. Во дворот имавме прекрасно обликувани четинари и во форма и сецкани зеленки. Знам дека не се колебаше да го употреби ножот врз се што беше живо, а без форма. И своевремено ми остави аманет да продолжам со подкаструвањето. И кога не можеше повеќе да зборува, не молеше со поглед, со гестикулација. Може тука треба да замолчиме за ова. Ма јас никого не сум убил. Јас ниту сум колел, ниту сум скубел, ниту сум јадел месо, ниту риба со глава, ниту пак нешто што има форма на живот. Јас цел живот купував мелатонин, диазепам, секогаш од различна аптека и кога требаше да ги давам, така ми се затресуваше раката и се ми спаѓаше на земја. Може тука треба да замолчиме за ова. Ете сте се обиделе, баста, а што би можел човек друго да направи? Едноставно, заборавете го тоа, а препуштете се на природата. Та и онака се измислила и смислила за нас. Зошто би го кажуваме на себе? Може, за да си дадете кураж. Од собствено искуство знам дека деновите се тешки и мачни за човекот што е најблизу до мене умирање. Може да ја помогнам како чајот. Да не иставам од средството за збуснување, знаете оно што се става, ви помага да голтате. Тогаш на зимите бели дробовите се наполнеа со вода и барем ке се задавеше со оно што ја беше најсладко, со незиниот ралгрей. А може треба да уживаме во убавото? Да, а еднаш ја одведов таму далеку на најисточниот брег за да ја предадам на разбранетото море. Мама порано беше како риба во вода беше и се занимаваше со синхронизирано пеење. Се сеќавам на слика од незините нозе како излегуваат од водата. Се сеќавам на удар на незината рака врз водата, вода што се распрснува и тоне се до дното и повторно се издига нагоре, рацете расширени, градите издишани, триумфално земаат стих. Водата на источниот брег беше сива и студена и мама ќе се удавеше со секапот. Видов страх во незините очи од масивната сила на таа огромна вода. Видов страх од големината на брановите кои се тркалаа по плажата. Видов страх од воздухот кој беше сив и заканувачки. Страх од бесконечноста и од погледот на хоризонтот кај што водата и небото се допираа и исчезнуваа. Што е убав ден од денеска? Ден
како создаден да се биде човек. Можев да ја угушам суперница. Планирав и тоа да го направам. Представете си го стравот на Господ. Што вие не би помислили ако треба да умрете на таков начин? Гушењето и несвесноста и... Може би тоа ќе беше и најдобро. А еднаш помислите се во предвид брзо и од ненадежда ја заводам со ноше срце. Со еден удар право на срцето и... Така да ја ослободам душичката да се плетка како пеперутка. Тоа би било убиство. Свирепо! Свирепо убиство на нашата мајка! Да може преска да спорев тоа. Јас се сега се срамам што не можев тоа да го направам. Ох, таа непријатна поделба меѓу животот и смртта. Треба да се забрани. Мора да се забрани. Како дете. Бев лут. Лут? Како го мислите тоа лут? Аутист. Аутист велеат тие што може би знае и благодарение на специјалистите јас. Мојата младост ја помина во комбиња и школи наменети за лудаци. И само затоа што во ушите слушав еден шум што наликуваше на бранови на море под влијание на плима и на осека. И само затоа што не можев да го чујам гласот на мајка ми и мојот собствен глас, иако присутен, тој некогаш ми наликуваше на гласот некој животно. Мајка ми... Секогаш ми велеше дека јас сум нејзино дете. Мојот син не е луд, тој е само глуп. Во подоцнешните години, кога добив цевчиња во ушите, јас се соочив со еден светот во очала. Таа ноќ стоев крај мајка ми, сиот растреперен, мислев дека умира. Јас до тогаш не знаев дека дишењето е составен дел од животот и конечно само како што таа знаеше и умееше, ја грабна главата, полна со љубов и ја стегна на градите, за да го чујам срцето. Таа ноќ, на еден магичен начин, повторно ме врати во мене. Таа чудесна врска меѓу мајката и чедото, нескршлива. Нескршлива! Јас и мојот сопруг, секогаш живееме само за нашата љубов. Но морам да признам дека тоа носи и осаменост. Кога знаеш дека ќе го напуштиш овој милионски свет, без да оставиш свој пород во него. Но добро, ние го оживеавме своето. Од ништо не се лишивме и ништо не оставивме. Ја живеевме нашата љубов, Господи. Интензивно ја живеевме. Третото срцебиење никогаш не доби никаква шанса, може би затоа брзо и одумре. А вие? Не сте имале досега некаква љубов во вашиот живот? Секако дека сум имал, но... Еве, јас одбрав да бидам само син. Мајка ви имала среќа, среќа што ни една друга жена не го одзела сино. Ке ви раскажам поред фазите како ја губав. Таа полека, но сигурно одбиваше да јаде. Работите во собствената куќа и стануваа туги и таа почва да се забавува раздавајќи ги тугите работи. На непознан човек од улица таа со мускавична брзина својот вечерен прстен можеше да го даде. Незиниот занес од класичната музика со народни песни беше заменет до толку многу страсно што плачеше додека ги слушаше. Незината душа ја преплави еуфорија. Незините денови беа исполнети со пламени бои и одеднаш строгиот и во тугите очи успешен живот почна да исчезне.
почнав да ја гледам незината потреба од кроткост. Можев да ја гледам така, со блага форма на таква дуркалка со страх да не ја изгубам, но и свесен за незиниот копнеш за живот во еден свет што просто стануваше покршлива. Строгата жена во неја исчезна и видов страх во незините очи, кога среде ноќ телефонираше само за да чуе човечки гласа, кога гласот ќе се јавеше, таа спушташе слушалката. Копнееше мама за љубов и топлина на срце од некој друг. Ако преспиваше секој дојден гостин кој за своите успеси во животот громогласно се фалеше. И така, една ноќ, одека надвор беше студено, таа слушна роденденска забава. Се качи гори, виде дека нема никој, дека дури и таа самата се заминала, оставајќи го капотот на чиво во престој. Додека надвор беше кучан студено и врнеше снег, таа тргна кон зимскиот пейзаж во потрага по себе си за топлината да ја донесе и со капотот прекурамо вола. Од мајка родена. И таква ја пронајде момчето што разнесуваше вестници за мрзната пред една врата. Зидовите од куќите напразно се збиваја околу неа како ке. Сирота душа, најдена од момче што разнесува вестници. За жал, не можеме да знаеме кој ќе не пронајде на нашиот крај. Особено зашто знам дека женското тело во подоцнежните години ги купи своите тајни. И за нас старите женската голотија е уште женски род од човековата раса. Па сепак, се надевам дека мојот крај попристоен ќе биде. И дека тој што ќе ме најде, ќе го стави шалов што секогаш го носам со себе врз моето тело. Каква закупа! Во мислите почнав да ја пронаоѓам младата жена по женство. Секога женствена и почнав се посилно да ја сакам. Чудесно! Колку е чудесно тоа! Почнав да ја пронајдувам во албумите покрај креветот, на оние фотографии со остри рабови облечена во фустаните на кои што се уште се сеќам. Ја видов незината аура на згодна млада жена, онака со мојот детски поглед со кој тогаш ја гледав од мојата соба на покривот додека таа гола ми се предаваше на сонце. Поистегнуваше телото најмногу што можеше и ми ставаше рацете зад глава, за да се исунче и подмишка. Ко знам јас незиниот копнеа за живот, по-добро од било кој друг. Вие сте заљубен во незината младост. На гробот поварав плошка од мене. Затоа што ја оставив и затоа што не успеав да ја спасам. Стоев со кајање пред надгробната плоча и гледав во замрзнатите бранки и се прашував што ли прави сега таа таму долу замрзната доковски? Што ли ќе се случи кога сонцето повторно ќе огреи и ќе се врати мекоста во телото? Понекогаш се уште го слушам звукот на незиното се послово дише. Крајот тој навикуваше на стара армоника, чиј што преклопи одвај се отвара и затвара, за да го испушта последниот звук. Некогаш бучно како обвинување кон животот, а некогаш тие денови беа така лесни и
Не чуни како... како глас на... на бебел нека спи. Имате право. Се чувствува раздълба во воздухот денеска, цветот на оровите дървја шири сладок мирис денеска. Кога мојот сопруг беше на смртна постела, насекаде наоколу се ширеше тежок сладок мирис. Не одам никогаш на неговиот гроб. Тоа ме тера да мислам на црвите. Повеќе сакам да седам овде, на плоштада, да ја слушам бучавата на дървјата, да си седнам овде на земјата, на бетонот, од плоштадот, каде коренјата од дървјата го распукуваат каменот. Дали ви изгледа лудо што ви го зборувам ова? Не, не, напротив. Кожата ви е бледа? Исто како негова? Има малку пигмент. Ја за разлика од мама не го сакам сонцето и не ја сакам горештината. Имате нешто меланхолично во погледот, исто како него. Флеките. Флеките на вашите раце. Тјумор флеки ги викав како дете. Тјумор флеки од сонце. Неговиот поглед. И тоа како посматраше. Со силна става и држење. Секогаш пријателски, непокорно. Неговата бујна црна коса, густа како четка. Уште се бришам со марамчињата, со неговите иницијали. Близкост. Толку многу близкост. Господјо. Господјо. Не, не. Никогаш, господјо. Секогаш. Ана. Ана. Господјо. Ана. Местово е како измислено за довикување. Ве замислувам во, во вашата младост, полна живот. Бев плава, природно плава. Ве гледам во мода од она време, во, во фустаните што ги носеше мама. Да можевте тогаш да ме видите. Имав толку тенко струкче. Што со двете раце можев да си го опфатам? Само седам прено. Само очки ја. Сите свирки прено. И свирувја сите песни и спејувја кога тебе трено. Те смисуја. Простете ми. Простете ми за... за несмачност, господине. Јас едва и
Едва и го пронеда в площадот. Знаете, пепришковен како мало дете што се убира во секого. Гушвата, градот, сите тие луѓе. А ви тврдам, во градот вашите мисли не може да лета, а тие исчезнуваат, меѓусебно удирајќи се по телата и тој звук. Особено тој звук. Смирете се, господине, повда е тивко. Летен ден без ветер. Да, бе во музеите. Ги посетив старите мајстори, но мислите дека и таму владеја спокој и дискреција? А постојано тропање од стапалки, шумови на облека, подоа наглас читање на каталозите, викањето на водичите, на групите, бе би таму јас преплавен од гужви, од луѓе. Седнете, господине, овде е безбедно, на безбедно место сте. Да, ви велам. Велам, јас долго живеев крај море, ја познавам силата на водата, што тоа повлекува. Да, но дури сега почувствувам дека исчезнувам и дека се давам во море од луѓе. Знаете, јас сосема се изгубив. Едва и може да го најдам патот до площа, да знаете, сеќавањето е лош компас. Ги извеќа джоновите од моите чеви, господине, да едва и го проредов площадот. И наеднаш, јас наедна се најдов во една нова населба, без здравје. Да улиците не беа асфалтирани, не беа ни крстени, на голи улици, отворени само со песок. И додека таму мешалките мешаја, јас му влегол во една полуизградена куќа и сум заспал мирно, како новородечен. Но на крајот, господине, јас сепак го најдов патот. На ова е площадот со ореовите дрвја, ова е терасата и ова е масата на која јас сега ќе вечерам. Ја познавате ли газдарицата на терасата? Знаете, јас и се најавих таа сметана мене. И овде има добро јадење. Да, секогаш е вкусно и со љубов сервирано. Вие често јадите овде? Секој ден јадам овде. Секој ден на исто место. Откако почина мајка ми, јас се преселив во незината куќа на площадот, во срцето на градот. Никогаш не се чувствувал дома во мојот стан во Пребрадијето. Знаете, господине, без човечки звуци се беше така чудно и вознемирувачко. Може би затоа што не беа близки на моите сеќавања. Јас не можам да поднесам механички звуци. Не можам да слушам удар на шупни бетон. Не можам да слушам удар на метал, врз метал. Јас сакам да слушам удари на дрвја. Сакам да го слушам тропотот на дождот врз покривот на куќата во која што живеев со мајка ми. Сакам да ги слушам удирањата на гранките, на прозорците. А да, смирувачки, да. Го слушате? Таму во далечината. Звонче од травме. Убав звук. Како да не вика, како да не кани. Ајде качи се, појди со мене или не предупредува. Внимав, пази. Секаде околу мене има мали знаци што ми е права суштината на тоа. Ги прават работите по препознатливо. Знаете, господине, има голема разлика помеѓу имање слух и слушање. Да. По право сте. Звонче на трамвај, стари заборавен звук, исто како тресење тебе. Не само ние, току и нашите мисли исчезнуваат. Јас ви завидувам, господине, на вашата мојта, можете да ја
разпознаете природата мирно, да седите и да слушате додека јас. Моите очи и моите уши мир не може да најде по градот. И затоа, јас отидов мало строите, каде што живеат на брегот, а секоја вечер јадев кај една жена чија единствена преокупација и беше виењето на прозорите. Кога веќе се појавев јас од брегот за да дојдам на тераса да го испија моето умирено кафе, таа пеглаше со особено внимание, не бареќе го испегла она што ми напоту го изгужвало. Опаднево ја допрев кората на ореовите дрвја и ја видов жената во гразбите. По низиниот косичес влез во малечката кујна, ја видов незината некомфорност, тоа колку тешки бајле да не биде угова кога ги зафарла косите на назад. А имаше некоја интимност меѓу нас, на која веќе се појавев навечер од брегот како маж кој доаѓа од работа и ја наоѓа масата наместена. Таа ме очекуваше, дури од како ќе ме послужеше и јас од кога ќе се најадев, таа продолжуваше со врските. Знаете, ви се јас зборови што сакав да ги изречам, меѓутоа, кога требаше тие да излезат, јас повторно ги голтав. Погледите, никогаш мене не се сретнаа. Таа секогаш гледаше преку мене кон морето. Беше загледана секогаш во една далечна точка. После и јас. И јас заминав на море и пред да знам бев сол и кристал што бесконечниот простор исчезнува. Ако смеам да ве прашам, господине, зошто никогаш не пишат? Знаете, ми ги зеде морето и мислите, ги исплакне и ги зеде со себе, за да не можам да си го најдам сеќавањето. Да и се прашував тогаш во таа огромна површина од вода, што треба да направам? Што треба да направам за повторно да станам човек? Кога гледате горе, од блесокот на авионот, да како риба носена од својот инстинкт, патот го следи кон сонцето. Знаете дека рибите се враќат на истото место за да се оплодат. Лососите поминуваат и јадници километри од морето преку реките, тие пливаат по местото на своето раѓање за повторно да се мрестат во истата тупка од чакал. А исто и јас, од која ти испловив, сите мориња ја веме повторно назад на мојот плоштати во градот, кај што сум роден, да ја веме повторно во мојата дупка од чакало. Без да заобиколувам, господине, знаете, јас сум дојден овде за да умрам и да не правиме многу драма околу тоа. Да не правиме драма околу тоа. Идете, господине, Соколовски мене ми е името. Соколовски сум В. А од генерацијата на изумирање и затоа велам на здравје за животот. На здравје, господине Соколовски, за животот. Да. А може би ќе сакате вечерата со мене да ја споделите. Знаете, јас не знам што има на
наменително знам дека е секогаш вкусно и со љубов сервирано. Да, каде е таа? Јас и се најавам дека ќе дојдам. А толку е. Толку е мирно на площадо. Помирно толку што се сеќавам. Куќите се само камени, оплопи. А може би затоа што дрвјата изгледа повисоко, сега площадот изгледа многу помалу. Тато и колку што ме носи мене сеќавањето се простираше, да колку што ме држи сеќавањето се простираше од... Што вие? Блеците треба да јадете нешто. Одамна јас ништо не сум јадил, господине. Од денот кога ги видов мртвите во морето, испласнуваат, има еден сон, против кој јас подамна се борам. На бубреността на морето. Тоа е спласнуваат моите очи во ваков жежок ден, како ова и се подлабоко се влездуваат во решиштата. Та, ако се погледнам себе си, ја гледам само сенки и на местото на моите очи две очи гледно празни дуки. Не се соблекувајте, господин. Ве молам, оставете обликата. Исчезнувам! Како себе си да се бришам делче по делче од облеката. Гледайте како се пробива светлината на извисијата и ајде на площадо, масите, столиците. Гледай како се движи тем. Светло, тем. Да, на секаде дебела распрскана светлина што се лепи на прски, гледате, капе од прски. Бидете сериозен, господине, дојдете на себе, напите се нешто, жеден сте, калуцинира. Гледај, куќите изгледаат празни. Сега се отвараат наивните прозорци и врати и ги гледаш оние што тука се родили и оние што тука ќе умрат. Бе боли нешто? Не. Одамна мене ништо веќе не ме боли. Одамна ништо не ме боли. Гледај, животот исчезнува. Животот полека исчезнува. Гледај како се бранува светлината. Зарем не гледаш како се тече водопади од прашливи зраци. Холандско светло на старите мајстори. Што бубри и тлее, што тлее и бубри! Ме слушате, господине? Кожата веќе ми се исуши лацете, ми се спрчка. Ме слушате? Тука сте? Над мене бела пеперуга. Многу силна светлина, многу силни звуци. Животот полека се цеди од мене. Тука сте, господине? Да, тука сум. Тука сте? Тука сум се уште. Сувос, не држам. Земете ракави и навалете се на мене. Сега не сте сам, господине.
Не сте сам. Сироча, сънувам дека ќе дойде ангел да ме вземе. Денот ја загуби својата невиност. Како што деновите можат понекогаш да видат навечер, кога денот е потребен и стар, часот истртан и обоен од настанот кој се случил од тој ден. Времето истекло и исчезнало во сенките на куките и дрвјата, што се претвораат во темен кил, што покрива се. И изгледа како светот да престанам да се върнам. Денеска ми починали човек, Нарац. На прощалното писмо, што го носеше во пазуите, стоеше дека неговата петла треба да биде разфрлана из поштата. Некако сум затекната. Во секој случај, изненадено да на вакво не најава на смрт е вследок на една слика, што се изгравира во зидовите на меморијата и сега е храна за предчувство на страх, кој цврсто се врзува земјето на сини кој изплашен и пребледен исплови сам на еден брод колен колку гори. Погледам во морското пространство без облаци, под равнодушното безмилосно сонце. Никој не замина од терасата. И никој не дојде. Во воздухот татнеше звук од авион, што само го извоштри чувството на напуштеност. Многу е изменето овде на площадот. Луѓето се изменети. И јас сум изменета. Остарена сум. Многу остарена. Но сепак, гласот ми остана лист. И се уште пуша. Остатоците од јадењето ги дадов на мачката, што секогаш пие на гранките од оровите дрвја и лунца како сира како во моите нозе, надевајќи се дека таму некаде во светот некоја пријателски настроена жена спрема јадење за сина. И додека е сповторно ги весува масата и ги редам столовите еден врз друг, мислам, дека и ние сме како дрвјата на площадот.
кои само кората и врвот се гледаа. Се гледаме само кожата, дека внатре, од земја, гноиме се изобличуваме. Сами себе се разбрануваме и меѓу себе се оддалечуваме, остануваме врзани со сеќавање. И за тоа оддалечување делиме заедничко меланхолично чувство на жалење и вина. Уште нема абе во мажите со моторните пили. Но изгледа дека е пуштено писмо адресирано до плоштадот. И сега само ми останува надежта дека е направена забрана со името на плоштадот. Административна грешка, предизвикана од летни горештини, летен распуст. И на повисоко ниво се случуваат погрешни одлуки со кои градбите и плоштадите се отуѓуваат од својата форма. И сите тие одлуки се пуштаат со писмо, за да може мината содржина за време на потувањето да добие на значење. А со писмо се добива и на време. Изведувањето на одлуката ќе се разврче и преку викенд за незината вистинитост да се стави на опит. Наскоро ја затворам вратата зад себе во ноќта. Ќе бидам повторно сама со чашите, шишињата и подпишаните фотографии на цидот. Ќе ги навлечам завесите и ќе ги слушам чудните звуци. Иде прекрасен свет од шушкави листови што паѓа, од капавица, од крцкање и кршење и време што исчезнува како паја под пекло. Таму во ноќта е плоштата што ми се најавува и чука на прозорецот. Некогаш болен и празен како идина што допрва треба да се открие. Некогаш преполни и преполен со луѓе што тој ден ми дуваат на терасата и си велам се е добро, се е мирно, оди спи. Остани будна, како мајка што бдее на чедо и седми намаса под ламбата како потва закопана за старата земја, што се обидува сите заедно да не држи. Во раката за сечата се шири. И точка по малите улички на плоштата, тропа на вратите, блеска на прозорците и ги претвора во будни облици, добите на кожен кавен. Се е глупо претворено, се е спремно. И вратите на куќите на плоштата се отвараат, и децата врзаат надвор да излезат за себе си, да се врзат за стеблата од оровите дрви. Одлучно, како што само децата може да бидат и прават, кога се уште не се убедени во фактот дека нешто може да избиде од земјата. Животот на нас сам. Во меѓувреме, овде падна и првата жртва. Ќе тагуваме по неа. Ќе ја закопаме и ќе оддадеме признание во нејзино име. Да, ако дојдат, тогаш ке не пресредат. Ние сме спремни. Спремни на себе.